Добре дојдовте на YouTube каналот Discover Macedоnia. Во денешната епизода ви го представуваме едно од најубавите македонски села и центар на истоимената општина, селото Вевчани. Кликнете subscribe и notification и уживајте во убавините на Македонија. На влезот од атарот на селото се минува низ големите ѕидани порти кои го обележуваат влезот во Република Вевчани. Сместено на падините на планината Јабланица, на 14 км оддалеченост од Охридското езеро. Вевчани се наоѓа на надморска височина од околу 950 метри, поделено на Горно Мало и Долно Мало, големо и пространо село со градски шмек и шарм. Името Вевчани потекнува од старословенскиот збор Вес, кој значи село. Според старите преданија, Вевчани е стара населба, чии почетоци датираат од крајот на 6-тиот, односно почетокот на 7-миот век, кога јужнословенските племиња ја населиле регијата на денешно Вевчани. Во близината на Вевчани се наоѓаат едни од најпознатите и најпосетените извори во Македонија, Вевчанските извори. На самиот почеток на патеката ги прегледаа нашите вевчански пасоши, прекрасен сувенир од Републиката и еден од символите на независност на самопрогласената држава во држава, Вевчани. Изворите се наоѓаат на надморска височина од околу 960 метри. Се состојат од 7 помали извори кои се соединуваат и го сочинуваат текот на реката Матица, попозната како Вевчанска река. Патот е уреден со патеки, мовчиња, параклиси. Пешачејќи по убаво уредените патеки околу изворите, имавме можност да уживаме во самите извори, во недопрената природа на Вевчани, во чистиот воздух на Јабланица. Во непосредна близина се наоѓаат повеќе сувенирници, каде може да се купи убав спомен од изворите за само неколку вевчански банкноти, личници. Природните убавини во Вевчани, неговата околина, како и познатиот Вевчански карневал, придонесуваат туризмот и угостителството да се развијат во главна стопанска гранка во селото. Во Вевчани работат повеќе хотели, апартмани и пансиони со ресторани. Во Вевчани може да уживате во богатата и традиционална вевчанска кујна, во некој од многобројните ресторани, уредени во пријатен и автентичен амбиент. Ја посетивме куќата на семејството на познатиот физичар Михајло Пупин. Стара вевчанска куќа во која денес има ресторан и соби за издавање. Овој познат научник и физичар потекнува од селото Вевчани. Силната вода го придвижи мелничкиот камен, горниот стар околу 100 години, а долниот 150. Жито мелено меѓу два камена на стар традиционален начин, за на крај да се добие ситно, бело брашно. Некогаш во собственост на Јаким Алулов војвода, стара повеќе од 300 години, една од малкуте воденици во Македонија која се уште работи.
Во селото и неговата околина има 19 цркви. Главна селска црква е црквата Свети Никола, почната да се гради во 1834 година, а осветена во 1876. Богато украсена и раскошна, народната носија на Вевчани представува одраз на народната култура и традиција, приказ на територијалната припадност и семејната положба, пренесувана од една на друга генерација. Меѓу поубавите, одлично сочувани куќи е куќата на фамилијата Китановци, изградена на крајот на 19 век со убав централно поставен чардак. Куќата е прогласена за споменик на културата на Македонија. Денес во селото има близу 500 куќи и повеќе од 2000 жители. Голем број на стари, но сочувани куќи, градени на традиционален начин, со стил на стара рурална архитектура. Автентичен селски амбиент, искомбиниран со градски услови за живот. И сето тоа збогатено со новоизградени модерни куќи и викендици. Секоја година на Василица, на 13 и на 14 јануари, се одржува традиционалниот Вевчански карневал, посветен на Свети Василий Велики, заштитникот на вевчанските василичари. Вевчанци од целиот свет се прибираат дома за да учествуваат во единствената представа, обилно залиена со црвено вино, во која има место за секој добронамерник со карневалски дух. Карактеристичен по впечатливите маски, таинственоста, импровизацијата, карневал кој екзистира најмалку 15 века. Од 1993 година карневалот е член на Сдруженијето на европските карневалски градови. Прекрасна отворена летна сцена, амфитеатар во Вевчани, каде се одржуваат голем број на уметнички и културни активности. Жителите на Вевчани се прочуени градежници, печалбари, стопанственици и земјоделци. Вредно е да се одбележи дека некогаш во Вевчани имало околу 3000 овци, доста кози и 300 пара волови. Чист планински воздух на 950 метри надморска височина, чиста изворска вода од надалеку прочуените вевчански извори, еколошки здрава и природна храна одгледувана на вевчанските полиња и планини, можност за пешачење по планинските патеки на Јабланица. Вистинска реткост која може да се почувствува само во преубавото Вевчани. Довидување до следното видео, а дотогаш уживајте во нашите претходни видеа.